Почитувани сограѓани, еве втор ден од изборите. Сакам уште еднаш да искажам мојата благодарност сите сограѓани за масовната поддршка. И е, како што ветивме, денеска сме на работа и почнуваме со реализација на проекти, така да денеска веќе имаме реализација на еден проект и продолжуваме во континуитет да си ја работиме работава, нормално со сите критериуми и правила. Сакам денеска да ги поканам сите учесници во изборната трка, вклучувајќи го противкандидатот господин Горан Тодоров и сите 13 листи, односно нивните носители на листи. Утре во 9:30 поканувам на едно утринско кафе во просторите на општина Кавадарци, да го испиеме кафето заедно, да ги согледаме сите потреби на градот и нормално, доколку некој од тие носители на листи и противкандидатот има позитивни проекти и позитивни моменти, ние би ги прифатиле во иднина да ги споделиме заедно со нашата програма, доколку се неопходни за жителите на општина Кавадарци. Од место на функција градоначалник, сакам да искажам дека секој еден кој што бил инволвиран во тркава локална за избори, меѓутоа и општествено одговорни граѓани, дека стоиме на место отворена, транспарентна, објективна општина и ги прифаќаме сите критики и добронамерници кои што може да ни дадат совет за добри проекти, намери и за учество во делот на општествената одговорност, односно за јавниот живот. Така да, еве, утре 9:30, заедно со вас медиумите, по едно утринско кафе, со сите носители на листи и со противкандидатот господин Горан Тодоров. Бензинска пумпа, ДМД Оил.